Реки полни со отпад и пластични шишиња е реалната слика во Македонија. Обилните врнежи од дожд ја вадат на виделина сета негрижа на граѓаните кон природата. Диви депонии долж реките, корита полни со различен отпад. И сето ова поради отсуство на контрола и санкционирање на несовесното фрлање на комуналниот отпад. Голема количина од пластиката која завршува во водите предизвикува контаминација на подземните води, а потоа истата вода се употребува за наводнување на земјоделските производи. Стварно сме во една многу лоша состојба и дека сите треба да бидеме вклучени и граѓани, иако не е наше ѓубре, и институции. Алармантна е ситуацијата и да не бидеме вклучени, посебно институциите за време на избори, затоа што 4 години апелираме, односно 2,5 години ние како не биде ѓубре апелираме, 4 години секоја локална власт треба да биде свесна дека и од нив зависи, не само од нас. Неконтролираното исфрлање на цврстиот отпад на крајбрежијата на реките и езерата е еден од најсериозните проблеми за нивното загадување. Отпадот наместо да биде соодветно собран, класифициран и обработен, целосно ги загадува водите. Од 2019-та пред ковидот имавме акција, еден многу мал дел чиставме од реката Вардар, извадивме над 50 месечини гуми. Редовно чистиме покрај кеот на полигонот тука што е кај покрај Вардар. Меѓутоа, за жал, нашето исчистено е само една недела можеби, или веќе од следниот ден обавезно поминуваме да провериме што сме оставили и каква е ситуацијата после чистење. За жал, не се внимава после тоа, воопшто. Во 2010 година Обединетите нации го признаа правото на безбедна и чиста вода за пиење и санитација, како човеково право што е од суштинско значење за целото уживање на животот и сите човекови права. Човековото право на вода им дава право на сите, без дискриминација, да имаат доволна, безбедна, прифатлива физичка пристапна и достапна вода за лична и за домашна употреба.